Граѓани и фирми на општина Пробиштип платиле близу 4 милиони денари на име данок на имот. Наплатата е поголема од планираното, што е причина за задоволство во општината. Општина Пробиштип за 2017 година има испратено 4800 решенија на физички и на правни лица. 3 милиони и 800 е побарувањето по основ на данок на имот од правни и физички лица. Наплатено е нешто и над оваа бројка. Иако задоволителна, нешто помала е наплатата на фирмарина. Вкупно тоа задолженоста е од 1.600.000, наплатени се некаде 1.400.000, така да остварувањето е малку помало од 100. Процентот на наплата на данок на имот е поголем од 100, но тоа не значи дека сите што годинава добиле решенија истите и ги платиле, исто како и фирмарината. Поради ова, од општината апелираат дека неплаќачите ќе ги толерираат само уште малку, односно до крајот на годинава. Имавме, значи, еден краен рок до 15 ноември, кога според Законот за данок на имот обврзниците имаат обврска да ја платат. После тоа следува пресметка на камати. За неплаќање на фирмарина поднесуваме блокада на сметките, бидејќи оваа обврска се смета за исто за даночна обврска и е во приоритети за извршување на блокираните сметки. Средствата собрани од данок се еден од клучните приходи на општината, кои се собираат непосредно од граѓаните и истите се дел од така наречениот основен буџет, што значи дека собраното понатаму се реинвестира главно во инфраструктурни проекти.